На пресконференцијата на Кузмановска реагираат Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку соопштение во кое се вели со поднесената интерпелација против министерот за финансии Драган Тевдовски. ВМРО-ДПМН е продолжува да работи на штета на граѓаните и потврдува дека е против транспарентно и отчетно раководење со јавните финансии и буџет во функција на подобрување на животниот стандард на граѓаните и зајакнување на економијата. Со неоснованата интерпелација ВМРО-ДПМН е против минимална плата од 12.000 денари за сите работници, вклучително и работниците во кожарската и текстилната индустрија. Согласањето против ребалансот на буџетот подготвен од министерот и Министерството за финансии. ВМРО-ДПМН е докажа, а со денешната интерпелација и потврди дека е против трајното решавање на статутот на стечајните работници, против укинувањето на радиодифузната такса, против субвенциониран годишен одмор за најниско платените работници и против поголема помош за предпријатијата, мерки што се обезбедуваат со ребалансот на буџетот, стои во соопштението од СДСМ.